Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате потпишан договор помеѓу Романската ГТВ и регионалната телевизија У2. Председателката на Стопанската комора Даниела Арсовска вели дека по годините компании први се јавиле за помош на поплавените подрачја. Три гостиварски села вчера беа поплавени од силното невреме. Веќе денеска надлежните институции ги посетија селата. Исплатени зголемените социјални надоместоци во поплавените региони. Земја на границите во Охрид. Изложба посветена на бегалците. Техники и методи за полесно изучување на француски јазик. Македонските винари произведуваат високо квалитетни вина. Започна 23-тото издание на реномираниот фестивал Охридфест или Охридски трубадури. Првата вечер посветена на најмладите, вечерва пак на сцената на Долни Сарај ќе пеат фолк мелодии. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Подпишана соработка помеѓу регионалната У2 телевизија и романската GTV. Животот на бегалците низ призмата на фотографијата, изложба Земја на границите. Турција гранатира позиции на Исламска држава. Не го менувајте каналот. Првиот дневник започнува во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Емисии од романската GTV за македонските гледачи ке се емитуваат на регионалната телевизија У2 и емисии од У2 за романската публика. Денеска, потпишан договор помеѓу телевизиите GTV и У2. За регионалната телевизија О2 се слушна и во Романија. Денеска директорот на GTV, Гагио Јонел Космин и раководителот на О2, Николче Милески, подпишаа договор за соработка. Ова значи дека емисии од областта на културата, спортот, музиката ке се емитуваат на романската телевизија GTV, а авторски дела од колегите од GTV на регионалната телевизија О2. Чест и задоволство ми е што денеска имавме можност да подпишеме еден договор за соработка со телевизијата GTV од областа Краева Романија. Бевме изненадени и од друга страна и радосни што слушнале и таму за регионална О2 телевизија и на нивна иницијатива се склучи овој договор. Во разговор со извршниот директор на телевизијата, господинот Гаджију Космин, се договоривме да вршиме размена на повеќе материјали. Тие најмногу беа заинтересирани за емисии од областта на културата, спортот и македонската народна музика. Значи, целта е да се доближи нивната култура, нивните емисии, да ги доближиме до нашите гледачи, како и нашите емисии, нашата музика, да доближиме до гледачите во Романија и до сите наши македонци кои живеат во Романија. Гостите од Романија воодушевени од опремата на регионалната телевизија О2, од младиот тим, екипираноста. Поле за соработка веднаш се пронеде. Посебно ќе бидат интересни за гледачите вклучувањата во живо кои што ќе ги реализираме во следниот период. Добар ден. Се наоѓаме во Охрид, Македонија, каде што ги запознавме нашите колеги од телевизија О2. Која што, како што може да забележете, е многу добро опремена. Сретнавме луѓе желни за соработка на културно, традиционално и религиско поле, а и други аспекти од животот, како на власите во Романија, така и на македонците во Крајова. Во оваа пригода реализиравме соработка, која се надевам ќе биде долготрајна. Инако оваа соработка не е прва која што е започнува регионалната телевизија О2. За скоро време ќе обелодениме и други соработки со медиуми од регионов и пошироко.
Се уште главна тема во Македонија се поплавите во Скопско. Оние компании кои беа погодени први се јавија за да помогнат, вели председателката на Стопанската комора Даниела Арсовска, која додава дека македонските граѓани, тоест народот, се покажал дека е хуман и подготвен да помогне. Во првите минути од страшните поплави на терен излегоа градежните, па веднаш со нив и сите останати компании од стопанството и бизнис секторот. Во најкритичните моменти, првите луѓе кои застанаа зад поплавените жители се безброј компанија од македонскиот стопански сектор и бизнис друженијата, кои без размислување им овозможија помош на сите на кои во тој момент истата им беше необходна. Безрезервна подршка уште во првите мигови по објавувањето на веста за страшна поплава во Скопско, на терен со подршка излегоа неколку градежни компании. Она која што од исклучително значење е дека целата механизација на компаниите кои што се членови од градежниот сектор, односно целата градежна комора на Република Македонија, која што е во сојузот на стопански комори на Македонија, беше мобилизирана. Сите оние возила, односно сите, целата механизација која што беше потребна, беше испратена таму, особено она која што беше најнеопходна и која што имаше можност да пристапи во местата каде што беше потребна, беше на терен и се уште и до ден денес, значи тие работат на терен на што побрзо и финално санирање на штетите. Председателката на Стопанската комора Даниела Арсовска додава дека во одушевува првичниот одговор од страна на компаниите. Но тоа што многу не изненади беше првичниот одговор од страна на компаниите. Значи, нешто кое што е нормално да го очекуваш, меѓутоа во секој случај во одушевува кај луѓето. Дури оние компании кои што беа први погодени, беа оние кои што први се јавија да помогнат на луѓето кои што се настрадани директно во штетите. Значи, бидејќи се самите таму и имаа можност, значи, да го видат целиот тој притисок кој што го имаат луѓето, она кое што најпрвен треба да го знаат граѓаните на Република Македонија е дека бизнис сектор, односно македонските компании ги водат и во нив работат македонските граѓани. Значи, македонските граѓани, македонскиот народ се покажаа како исклучително и хумани и одговорни и како добри луѓе, подготвени да помогнат во неволја и најпрвен треба да бидеме свесни дека на секој од нас може да му се случи тоа што им се случи на луѓето во Скопско. Арсовска вели дека сите компании кои дадоа своја механизација на терен за расчистување на катастрофата се се уште таму и ќе останат да им помагаат на луѓето. Како што вели, освен физичка, тие компании кои го дадоа својот максимум на поплавените реони, вработуваат стотици луѓе и им ја овозможуваат главната екзистенција. Три гостиварски села вчера беа поплавени од силното невреме. Веќе денеска надлежните институции ги посетија селата Градец, Неготино и Сенокосе, за да се утврдат причинетите штети кои беа предизвикани од вчерашното невреме. Во дневникот на регионалната телевизија О2 за невремето во гостиварскиот регион, колегата Боби Јанковски. Вчерашните поплави придонесоа да неколку села во општина Врапчиште беа поплавени, најповеќе страда Сенокосе, Градец и Неготино. Дирекцијата за заштита и спасување, како и локалната самоуправа, се денеска излезени на терен да ги согледуваат состојбите. Разговараме со госпоѓа Лирка. Какви се состојбите на терен во селото? Да, вие пред малку рекоте дека сме денес излезени, меѓутоа ние сме уште од синоќа на терен. Дирекцијата заедно со локалната самоуправа Врапчиште интервенирахме со две помпи и двајца вработени кои работеаше со помпите и се остана све до 4 саато са балје наутро додека комплетно се заврши работа. Еве денес сме повторно со општина Врапчиште, одговорните со градоначалникот да направиме увид, да видиме колку се кучи поплавени и од кај е настаната оваа поплавата. По наше согледување гледаме дека каналите што порано били доста пошироки, подлабоки, сега се многу стеснети. Тоа пак е сигурно и негриже и на населението по нашо. И овие канали, постоечките што ги има, се затрупани со смет. Со нас игра началник на општина Врапчиште. Господине Кадрија, бевте вчера на терен, ве видовме со жителите, помагавте во расчистувањето. Па да, ние од вчера по попладне во 4:30 минути, значи ни јавија од населението тука дека има надојдено многу вода.
и за 10 минути стигнавме со заедно со полицијата и вработените на администрацијата на општина Врапчиште. После малку време стигна и помошта и од дирекцијата за заштита и спасување со пумпи нивни со опрема. Исто така и пожарникарите од Гостивар ни стигна на помош и за кратко време успеавме да го допираме влегувањето по други дворови, да го преиначиме водата да оди на кај каналот. Нивото на водата високо? Па нивото на водата беше површински целиот пат, тука можда имаше пола метар вода. Наша среќа и добро е што немаме многу штета по куќите. Имаме по дворови, имаме малку оштетување можда на зидови и такви материјални штети што многу лесно и брзо ќе се надокнадат. Жителите на ова село велат дека невремето најнаш дошло, бидејќи тука е удолница, па еве предлагам да слушнеме не дел од нивните изјави. Колку песо дојде од ваму град и ухватили село ово ваму и на час долази полиција. Хвала Богу на брзина што вали. После долази се општине овој. Ту и онда се дошли овде спасувачи, овој су нас помогли. Селјани се изашли со лопатима ваму. Нека се сабере ваму, пушили внутра вода, таму овде. Има штетите, много има. Колку вода имаше? Има 30 сантиметри. Водата на еднаш дојде? Па не на една, како врне, тако дојде. И ви влезе во двор водата ли? Да, куќата, на горе исто, на моја куќата, внатре. Инаку во Обштина Врапчиште, денес со Дирекцијата за заштита спасување и со Обштината Врапчиште, денес е и Црвениот крз во посета на домовите, онаму каде што се поплавени, за да видат дали имаат некаква потреба овие жители, за да им се даде некаква помош. 650 семејства од поплавените подрачја приматели на парични надоместоци за права од областта на социјалната и детската заштита ги добија надоместоците со 50% зголемување како дел од пакетот мерки за помош на загрозените граѓани, информираше денеска министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. За семејствата кои што се корисници на право од социјална и детска заштита од поплавените подрачја или пак вкупно 650 семејства кои што се приматели на социјална парична помош, постојана парична помош, надоместок за помош и нега од трето лице, додаток за мобилност, додаток за слепило и додаток за глувост, како и родителите на децата со пречки во развојот, односно корисниците на посебен додаток. Предвидено беше во пакетот на мерки зголемување на паричните надоместоци кои што ги зема за 50% за наредните 3 месеци. 650 семејства од поплавените подрачја веќе го добија зголемувањето во текот на вчерашниот ден или пак се изврши реализација на дополнителни средства на овие 650 семејства во износ од околу 5 милиони денари. Грозијето и сите варијации, односно сите специфични видови на грозија кои што се наоѓаат во Македонија се со одличен квалитет, тврди италијанскиот консултант од винаријата Лоза Умберто Лукарно, а исто така и луѓето кои ги одржуваат овие насади, добро си ја знаат својата работа, додава тој. Во Македонија се негуваат висококвалитетни сорти на грозје и се произведува квалитетно вино, тврди италијанскиот експерт Умберто Лукарно, кој работи како консултант во македонска винарија. Од искуството што го имам во овие 7-8 години, работејки тука во Македонија, квантитативното ниво на грозје тука, како и вината кои што се произведуваат во Македонија, се на доста високо ниво, додава Умберто. Грозјето и сите варијации, односно сите специфични видови на грозје кои што се наоѓаат во Македонија се со одличен квалитет, а исто така и работната сила, односно луѓето кои што ги одржува овие насади, знаат добро да си ја завршат својата работа. Во просек, Македонија има добар квалитет на вино,
и се повеќе во Европа се запознаваат со македонското вино. Но и Македонија треба што повеќе да се запознава со европскиот пазар, посебно со оние винари кои имаат висок квалитет, бидејќи така се прави размена на искуства и збогатување, како и стимулирање да се создаде што подобар производ, додаде Умберто. Низ призмата на фотографијата да се почувствува и види бегалскиот живот во своите очи е целта на интерактивната изложба на фотографии која се одржува во Охрид. На изложбата се изложени 25 фотографии, цртежи и слики од познати фотографии од самите бегалци и од децата бегалци кои се во камповите во Македонија. Земја на границите е насловот на интерактивната изложба на фотографии, сликани во бегалските кампови во Македонија која се одржува во Охрид. Целта е низ фотографиите на реномирани фотографи и активисти, како и низ цртежи и слики од самите бегалци да се представи нивната состојба во камповите, нивниот начин на живот. Изложбата се состои од три дела, а на истата се изложени 25 фотографии. Првиот дел е се фотографии од реномирани фотографии, професионални фотографии кои што биле на терен за време на транзит на бегалците во главно. Во вториот дел имаме цртежи од Шерго Муса, се работи за еден бегалец од Сирија кој што е уметник и кој што слика и за целите на изложбата не ги поземи неговите цртежи. И третиот дел се цртежите, извинете, фотографиите на активистите од МОВ, кои што се аматерски, меѓутоа многу добро доловуваат секојдневната ситуација на бегалците денес во Македонија. Посетителите ќе имаат можност да се поистоветат со тоа што ќе имаат можност да го видат, да објаснат како тие ја доживуваат фотографијата или цртежот, да учествуваат во изложбата преку пишување коментари на фотографиите и да ги пронајдат своите заеднички борби со бегалците. Тоа се надевам дека ќе имаме добар успех во тоа, бидејќи се работи за заинтересни интерактивни изложби и тоа е нешто што им се допаѓа. Имаме и странци во Охрид, туристичко место, им се допаѓа и на нив, им се допаѓа и на нашите. Ќе трае некое време, ќе имаат можност многу граѓани да поминат и да го видат и ќе имаме фидбек, бидејќи е многу интересно, бидејќи на прашањата имаат можност да достават и одговори, да. Изложбата ќе трае две недели, а потоа фотографиите ќе бидат пренесени во некој друг град кој не бил дел од бегалската рута. Организатори се група на граѓани, а нивната главна цел е да се подигне социјалната свест на луѓето и да се запознаат со животот, потребите и желбите на бегалците. Во Охрид деновиве се одржува национална обука за изучување на методи и техники за подобро совладување на францускиот јазик. На обуката учество зедоа професори од основното, средното и високото образование, кои преку овие техники и методи ќе поттикнат интеракцијата на учениците на часовите. Обуките се организирани од страна на Министерството за образование и наука во соработка со Меѓународната организација за франкофонија и регионалниот франкофонски центар од Софија. По петти пат во Македонија се одржува национална обука посветена на професорите по француски јазик од основното, средното и високото образование. Преку техники и методи, забавни активности и интересни вежби, професорите овие дена ќе учат како да ги поттикнат учениците за подобрување на интеракцијата и говорните вештини на часовите по француски јазик. Гледајќи ги активностите што еве веќе втор ден ги реализираме во рамките на ова обука со обучувачката која ни доаѓа од Франција, дефинитивно верувам дека сите овие активности или барем најголем дел од овие активности ќе може да се применат и на часот по француски јазик, без разлика на нивото на образованието, значи, и да ги заинтересира на некој начин повеќе учениците да зимат збор на часот по француски. Аниматорот на обуката, професорката Гвендолин Лароа, која е професор на Универзитетот во Руан, Франција, вели дека воведувањето на различни активности е значајно на час по француски јазик, затоа што на тој начин ќе се избегне секој невието и монотонијата, и учениците ќе се поттикнат да соработуваат со наставникот и со соучениците. Тоа што е веќе испробано и што носи вистински резултати се тие кратки забавни активности. Активности кои што низ игра всушност ги потикнува, ги охрабрува учениците, односно сите тие што го учат странскиот јазик, полека да се опуштат и да прозборуваат, значи да се искажуваат на странскиот јазик.
Обуката ќе трае 5 дена, а истата е во соработка на Министерството за образование и наука со Меѓународната организација за франкофонија и Регионалниот франкофонски центар од Софија. Започна 23-тото издание на реномираниот фестивал Охрид Фест или Охридски трубадури. Фестивалот го отвори немалите со своји настапи на Чунга Лунга. Млади звезди од Македонија, Србија, Бугарија и Хрватска блеснаа на сцената на Долни Сарај. Вечерва настапуваат фолкерите. Детскиот фестивал Чунга Лунга започна 23-тиот реномиран фестивал Охрид Фест, или познат како Охридски трубадури. На сцената во Долни Сарај вчера запеа дечиња на различна возраст од повеќе македонски градови и соседни земји, како Бугарија, Хрватска, Србија и Косово. Според уметничкиот директор Цане Петров, оваа година висок е квалитетот на сите детски песни од повеќе жанрови, а одзивот на публиката е далеко од задоволителен. Јас сум во улога на уметнички директор. Значи, како и ова, како секоја година, така и ова, еве веќе имаме 17-18 песнички, имаме гости од Хрватска, од Бугарија, од Србија, од Косово, од Албанија, значи целиот Балкан е тука. Па сепак е добро. Затоа што еве денеска беше најавено дека врнежи ќе има и нешто, сепак убаво испадна. Ние сепак гледаме, значи, да биде едно ниво многу поголемо него за некој обично фестивал, че сепак Охрид Фест има своја традиција, нели? Така да секогаш гледаме да бидат топ песни. Дечињата идва и чекаат да излезат на сцената и да запеат пред публиката која со големи овации ги поздрави нивните настапи. Дечињата пеа за летото, девојките, симпатиите, за некоја Марија и Петар, за нивните желби и фантазии. Ова ми е трета година. Иначе се бавам со музика од 8 години. Јас сум Аметино од Куманово и имам 12 години. Добро. Кажи ми, како ти се вика песничката со која што ќе се представиш? Моиста девојчка. Јас сум се викам Ангел Амети. Добро. Доаѓам од Куманово. Имам 6 години. Добро, и ти си заљубен во истата девојка како брат ти? Да. До сега сум настапувала 4 пати. Много ти страва? Не, на Златна Славајќа. Добро. А како ти се вика песничката оваа година? Фантазија. И што според тебе е фантазија? Симпатија. Оваа вечер е намената за фолк пеачите, на која учество ќе земаат врвни фолк имиња од македонската музичка сцена, а во ревијалниот дел публиката ќе ја забавува познатиот српски пеач Боба Рајовик. Утре ќе настапат поп пеачите, а в четврток сцената во Долни Сарај ќе блеска за интернационалните уметници. Спектаклот е најавен со познатите Бонијем и Маја Оджаклиевска. Според временската прогноза на Q-Weather, невреме има во 6 градови во Македонија. Во Берово, Богданци, Велес, Делчево, Струмица и Прилеп. Во следните минути, графички приказ на временската прогноза.
Почитувани го следевте првото издание на Дневникот. Останете и понатаму со О2 телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.